Добар ден, вие ги гледате вестите во 18. Ова се насловите што го одбележа денов. Констатирани оставките на Никола Груевски и на Павле Богоевски. С Богом, Никола! С Богом! Нескриена е фрустрацијата и омразата кон ВМРО ДПМН. Екс-првиот разузнавач Димовски на чело на Агенцијата за национална безбедност. Есад Рахич, прв човек во затворот во Шутка. Дали има и кој се крие зад медиумско-политичката тајфа, која изнудува пари од познати бизнисмени? Метла, нова влада или избори? За Заев политичките одлуки ќе ги одреди средбата со Меркел. Гоце Делчев ги мати односите со Бугарија. Софија не исклучува напуштање на мешовитата комисија. Некогашниот прв разузнавач Виктор Димовски е назначен за прв човек на новоформираната Агенција за национална безбедност. На новата позиција заминува од местото државен секретар во македонското МНР. На директорско столче седнува и поранешниот пратеник Есад Рахич. На челното место во затворот Шутка, потврдија за Канал 5 Владин Избори. Директорски позиции за Виктор Димовски и поранешниот пратеник Есад Рахич. Одлуките за двајцата попладнево поминаа на седница на влада, а со нив се предвидува поранешниот разузнавач и досегашен државен секретар во МНР Димовски да седне на челната позиција во новоформираната Агенција за национална безбедност. Есад Рахич пак е новиот директор на истражниот затвор во Шутка. Владата на редовната 139-та седница за директор на Агенцијата за национална безбедност го назначи Виктор Димовски, досегашен државен секретар во Министерството за надворешни работи. Истовремено, владата ја констатираше оставката на директорот на истражниот затвор Скопје, Ѓоко Котевски, на предлог на управата за извршување санкции за веде директор на оваа институција е назначен Есад Рахич. Рахич доаѓа на местото на досегашниот директор Ѓоко Котевски, кој си поднес оставка во февруари заради инцидентот со обвинетите Милејана Киевски и Спиро Ристовски во дворот на затворот. Тој беше пратеник на СДСМ од 2002 до 2006 година, кога беше исклучен од партијата. Новиот директор на Агенцијата за национална безбедност, пак Виктор Димовски, за себе има две децениска кариера како дипломата покрај позицијата државен секретар во МНР, во минатото бил амбасадор во Србија и Црнагора и Израел. Димовски ќе директорува со новата агенција која ја замени доскорешната УБК. На вонреден состанок на интегративците, председателот на партијата Али Ахмети одлучил да ги разреши сите председатели на партиските ограноци и подограноци, објавува телевизијата Алсат. Според партиската одлука, ниту еден од разрешените председатели нема да има право повторно да се кандидира на истата позиција. На местото на разрешените председатели според Алсат се назначени координатори за секој огранок до изборот на новите председатели. Пратеникот Артан Груби попладнево на Фейсбук категорично ги демантираше информациите дека имало разрешување, туку дека ним им бил истечен мандатот пред повеќе од една година и дека вчера било договорено да се определат тела што ќе ги организираат изборите за избор на нови председатели на ограноците, како најава за новиот конгрес на партијата. Собранието ја констатираше оставката од функцијата пратеник на поранешниот премиер Никола Груевски, кој избега од државата и доби политички азил во Унгарија. На негово место ќе седне Ѓорги Камчев од ВМРО ДПМН. На седницата беше констатирана и предходна, најавена оставка на Павле Богоевски, кого ќе го замени Александар Филиповски од СДСМ. Никола Груевски и Павле Богоевски веќе не се пратеници. Без расправа за оставките, собранискиот спикер Џафери констатираше дека нивното откажување од функциите се прифаќа. Иако пратеничките групи од власта неколку дена преговара и инсистираа да му се одземе мандатот на Груевски преку процедурата со двотретинско гласање, не ја оспорија одлуката на Џафери тоа да се случи само со констатација. Констатирам дека согласно член 152, став 1, алинеја 1 од изборниот законник, на пратеникот Никола Груевски му престанува мандатот пратеник во Собранието на Република Македонија. Предлог за одземање на мандатот на пратеникот Никола Груевски заради неоправдано отсуство на пратеникот повеќе од 6 месеци, а врз основа на известувањето од председателот на Собранието на Република Северна Македонија доставено на 15 мај 2019,
е беспредметна. Павле Богоевски во неговото образложение пред да си замине ја искористи можноста да го искритикува Груевски дека Кукавички ја поднело ставката, а за себе рече дека одговорно се повлекува за да не попречи во истрагата за снимениот разговор каде што се тврди дека нарачува кокаин. Збогом, Никола, збогом, бидејќи во оваа држава ќе бидеш добредолен само на едно место, кај што ќе треба да се ја одлежиш казната затвор за злосторствата против нашата држава и нашиот народ, и во оваа држава ќе можеш да се вратиш само со лисици на рацата. Според претениците на ВМРО да помане, фокусот треба да е на причината на оставката на Павле Богоевски. Побара брза разврска од институциите за истрагата за неговиот сниме разговор. Нескриена е фрустрацијата и омразата кон ВМРО да помане, колеги претеници. Таа омраза и фрустрација ве засенува во реалното размислување и работење на она за што сте избрани, а тоа да им се служите на граѓаните и да работите за подобро утро на граѓаните. По завршување на собраниската процедура, претениците од власта го испратија Павле Богоевски со заедничка фотографија. Што ќе работи по завршување на пратеничката функција не откри, според законот за пратеници. И тој и Никола Груевски имаат право на апанажа. Тоа значи дека една година од оставката може да земаат по 1000 евра месечно. Според информациите од собрание, за сега немаат поднесено такво барање до комисијата за избори и именувања. Постои ли опасна медиумско-политичка тајфа која изнудува пари за рекламирање? Секојдневно се споменуваат пример и нови сведоштва за кои досега нема докази, но според некои информации постојат и аудио и видео снимки на кои јасно се слуша и гледа на кој начин се рекетираат познати бизнисмени. За ваквата појава уште пред неколку месеци алармираше лидерот на опозицијата Христијан Мицкоцки, но досега нема информации дека полицијата и обвинителството водат некаква истрага. Сторијата ја има Михаела Димовска. Во новинарските и политичките кулоари, деновиве тема број 1 се информациите за постоење на спрега, составена од една телевизија и функционери, кои со закани и уцени изнудуваат пари од бизнисмени. За таков случај во својата последна колумна пишува и новинарот Бранко Геровски. Случката била во хотел во еден туристички центар, а на средбата присуствувале собственик на хотелот кој бил и политички истакнат, потоа двајца членови на раководството на неговата партија, собствен Веникот и уредникот на медиумот, како и бизнисменот, жртва на изнудата. Од него било побарано да склучи годишен договор за рекламирање, а тој, откако ги слушал, изразил подготвеност да одвои 4 до 5 илјади евра. Но на ова жестоко реагирал собственикот на медиумот во текстот наречен со псевдонимот Коки, име за кое Геровски пишува дека совршено би му одговарало. Што? Што е ова? Вие со мене ли ќе се зафркавате? Јас за годишен договор не разговарам за сума под 200 илјади евра. Извикал собственикот на медиумот. Оваа приказна според пишувањето на Геровски завршила добро за жртвата, но вели дека има многу која платиле бараната сума. Велат дека ова 200 илјади евра овој познат лик го има изговорено во повеќе слични прилики, со истиот бесен, пискав и феминизиран тон. Пишува во текстот, за овие информации во вчерашното интервју на Топ тема беше прашан и лидерот на опозицијата Христијан Мицкоцки. Има написи дека постоја група одредена блиска до власта која рекетира собственици, бизнисмени, газди на хотели, заедно со одреден медиум. Тоа се спекулации, меѓутоа еве дали вие како опозиција имате такви сознанија, сте работеле на таква истрага, и дали нешто еве ќе дознале во тоа. Еве ќе потсетам, јас прв ја отворив. Прв го отворив сомнежот на една ваква дебата со еден новинар на една телевизија. Дали вие знаете за што се работи тука? Е сега, замислете на ден пред изборите, под опрен глас, ДКСК, Државната комисија за спречување корупција, отвори истраги за мене, за овој зони и така натаму, а никако под опрен глас за ова да отвори истрага. Еве што не отворат истрага. Што не отвори јавното обвинителство под опрен глас истрага. За што всушност се работи? За каква спрега? Епа сега, како да ви кажам, јас би бил несериозен ако би навлегол во подлабинско коментирање на ова кое што наистина ќе биде срам за македонската држава која ќе се објави.
Мицкоцки во интервјуто за кое говори постави јавно прашање дали е точно дека има медиуми кои делат дел од платата на рака, а сомнежи дека еден медиум се злоупотребува за изнуда на спонзорства, кажа во изјавата дадена по средбата со коалиционите партнери на 13. март. Јас имам индиции дека близок роднина на специјалната јавна обвинителка е дел од менеджментот на една телевизија и се користи незината позиција во комуникација со потенцијални спонзори на таа телевизија. Канал 5 се обрати до МВР и до основното јавно обвинителство, но оттаму за сега нема информации за одредена постапка. Почна уривањето на дузина дивите раси во центарот на Скопје. Можат ли разликите околу Гоце Делчев сериозно да ги разнишаат односите меѓу Македонија и Бугарија? Ден по првата заедничка меѓувладина комисија во Софија остри тонови оттам. Министерката за надворешни Захариева предупреди дека ако нема договор за заедничко чевствување на Гоце Делчев, Софија ќе ја прекине работата во заедничката експертска комисија. Министерот Димитров вчера оцени: делото на Гоце Делчев може да биде мост што ќе ја поврзе историјата на двете земји. Без договор околу заедничкиот датум за чествување на Гоце Делчев, Софија ќе ја прекине работата на експертската комисија, предупредува шефицата на бугарската дипломатија Екатерина Захариева. Во интервју за БТВ, Захариева е децидна дека за Софија бил неприфатлив предлогот од македонска страна, тоа да биде 7 октомври, датумот кога моштите на Делчев се пренесени од Софија во Скопје, што всушност и потврдува дека тешко се согласуваат историските прашања меѓу двете држави. Повеќето българи не се чували таа дата, защото ние се опитваме да забравим. Това е една от най-големите предателства, извършени от Българската комунистическа партия. Когато след 44-та година отказват под натиск на Сталин и на Тито да признаят македонците като българи и въпросната 46-та година, октомври месец 7 или 8 беше, ние се шегувахме, че как ще честваш едно от най-големите предателства спрямо България. Захариева се надева дека до крајот на годината експертската комисија ќе ја заврши својата работа, бидејќи веќе е постигнат договор за цар Самуил, Кирил и Методи и Свети Наум, но дека сепак, како што вели, за Софија останува клучен договорот за Гоце Делчев и Линденското востание. Аз и на пленарните разговори на комисията, а и на пресконференците много пъти съм казвала, ние не искаме нищо повече от истината. Няма как да правиш компромиси с истината. Той Гоце Делчев си го е казал какъв е. Българин. Писал го е десетки пъти. Нека да не забравяме, че премиера Заев беше тука на 4 февруари да честват заедно с нашия премиер Гоце Делчев, на рождената дата на Гоце Делчев. Првите луѓе на заедничката експертска комисија во петокот во Скопје потврдија дека потешко оди договорот околу Гоце Делчев, но дека тоа прашање се очекува да се разјасни веќе во септември. Изјавата на Захариева пак доаѓа непосредно по ова, но и по вчерашната прва средба на заедничката меѓувладина комисија меѓу Македонија и Бугарија, со која председаваа Захариева и Димитров. Не сум историчар, но сум убеден дека токму Гоце Делчев и неговото дело може да биде мостот за растење на пријателството меѓу нас, изјави Димитров вчера во Софија. Реконструкција на владата, враќање на мандатот или предвремени избори. Премиерот Заев вели дека одлуката ќе се знае по средбата со канцеларката Ангела Меркел во четврток во Берлин и по одлуката на Европскиот совет. Заев ова го изјави по денешната средба со чешкиот колега Андреј Бабиш во Скопје. Бабиш порача дека земјава е најдобар кандидат и европските политичари мораат да го одржат зборот кон Македонија. Средбата на премиерот Заев со германската канцеларка Ангела Меркел, клучна за судбината на владата. Пораките што в четврток Меркел ќе му ги пренесе на председателот на македонската влада, ќе бидат насока за одлуката. Дали ќе има владина реконструкција, враќање на мандатот и формирање нова влада, или пак ќе се оди на предвремени избори. Политичките одлуки ќе зависат и од одлуката на Европскиот совет, дали ќе и додели датум на земјава за почеток на преговори. Германија преку пораката која што ќе ја добиеме од канцеларката Меркел, јасното соопштување на кои се известните чекори кои што ќе дојдат, така ќе ги носиме одлуките дома. Чешка јасна во својата поддршка земјава да го добие заслуженото признание.
Чешкиот премиер Андреј Бабиш, кој денеска во владата имаше средба со премиерот Заев, порача дека европските политичари мора да ги одржат ветувањата кон Македонија. Северна Македонија се исполни, конечно Европскиот совет ќе каже да, веќе немаме други услови, немаме други забелешки за регионот, но Северна Македонија најдобриот кандидат се исполни и конечно да може официјално да почнеме со пристапните преговори. Заев смета дека нема дилеми дека Македонија ќе добие датум. Она што е важно во овој момент, тоа е да биде што поскоро. Определувањето датум за почеток на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија ова лето не значи само награда за нашата држава, туку значи и принципиелност на Европската Унија. Европскиот совет ќе заседава на 20 и 21 јуни во Брицел. Во дел од медиумите веќе се појавија информации дека во предлог за клучоците нема датум за Македонија. Најверојатно сценарио е дека одлуката за старт на преговорите со Европската Унија ќе се одложи за јули или за октомври. Заев пред самитот во јули ќе има уште една можност да ги убеди Меркел и Макрон да одредат датум за преговори. На 4 јули во Познан, Полска, ќе се одржи годишниот самит ЕУ-Западен Балкан во рамки на Берлинскиот процес. За очекувањата од самитот од Познан известува Александар Видиновски. На 4 јули овдека во Познан, Полска, во објектот што го гледате позади мене, целиот државен врв на Македонија ќе има средба да се сретне со германската канцеларка Ангела Меркел и со францускиот претседател Емануел Макрон на маргините на Берлинскиот процес. Ова ќе биде уште една одлична можност да се издефинира како ќе оди понатаму процесот на проширување на Европската Унија, односно дали во Советот на Европа ќе се даде светло и ќе се уважи практично препораката на Европската комисија и на Македонија, а по се изгледи на Албанија, ќе им бидат определени датум за почеток на преговорите со Европската Унија. Предпоставките се дека Полска, тоа го каже и нивниот заменик министер за надворешни работи, дека ќе стори се што е во нивна моќ. Во фокусот на овогодинешното издание на Берлинскиот процес, односно на самитот ЕУ Западен Балкан, токму проширувањето да биде во фокусот, велат дека Европа не може да замежи пред реформите кои што се случија во Македонија, пред се не може да го игнорира преспанскиот договор и треба едноставно Европската Унија да го испорача тоа што и го вети на нашата земја. Предлагам да го чуеме тука полскиот министер за надворешни работи. We are waiting also for the decisions to open the negotiations with North Macedonia and Albania, and I hope that this political important decision also they will be taken this month. It will be a good signal that we respect the achievement of Prespa agreement, for example, in North Macedonia. We respect all the reforms in Albania, and we wouldn't want to give a common signal as a European Union that after those reforms, after those achievements, which were not hard to meet, which were not easy to meet, they will be also they will be respected by European Union. Тоа што е важно е дека по средбата која што ќе има оваа недела во Белин помеѓу Меркел и Заев, ќе бидува втора можност за многу кратко време двајцата политичари да се сретнат. Меѓутоа, овој пат и со лидерот на една од земјите која е најскептична кога станува збор за проширувањето, тоа е францускиот претседател Емануел Макрон. И уште еднаш лично да му се предочи зашто треба земјава оваа година да ги почне овие преговори. Оптимизмот кај нашата влада е секако голем, а тоа што го слушнав новдека во Полска е дека има и голем дел земји членки на Европската Унија кои што силно притискаат да се продолжи процесот на проширување на Унијата со отворање на преговорите со Македонија. Вели дека другото сценарио е многу лошо, практично ако Советот на Европа или Европската комисија не го исполни тоа што го вети на земјава, се отвараат многу различни сценарија и практично европерспективата на земјите од Западен Балкан ќе биде ставена пред голем знак на прашалник. Уште еднаш да потврдам, на 4 јули овдека во Познан, Полска, средби на македонскиот државен врв со германската канцеларка Ангела Меркел, со францускиот претседател Макрон, ќе биде така и Тереза Меј секако пред да замине од својата функција.
Од клиниката за токсикологија информираат дека во моментов на клиниката се хоспитализирани 11 пациенти, како последица на вчерашниот пожар во скопската населба Киселавода и дека сите се во добра здравствена состојба. Проблем со електричната инсталација најверојатно е причина за пожарот. Утежнати услови, но и пристап на пожарникарите при интервенции по вчерашниот пожар кој зафати зграда во Киселавода. И реакциите во јавност повторно се постави прашањето за секојдневните ситуации со кои се справуваат пожарникарите. Првиот човек на Скопската противпожарна бригада вели дека потешкоти и да пристигнат на самото место имале поради некои возила кои покрај противпожарната сирена не реагирал, но и паркираните автомобили до зградата каде требало да интервенираат. Од пристигнувањето на паркинг на пајак службата на град Скопје, од после почна да се тргаат возилата за да ја качи, да ја ставиме скалата, за да можеме да се качиме преку терасата и да влеземе директно на местото на пожарот, за да го изгасиме. Имавме малце потешкоти на булевар Србија, али го решивме некако тој проблем. Имаше некоја совеска и граѓаниве се тргаа повеќе, али пак има некој што не реагираат ни на сирена, ни на звук. Поради гушење и потешкоти и со дишењето од чадот на Скопската универзитетска клиника за токсикологија беа хоспитализирани 11 лица. Преземени се сите диагностички процедури. Најголемиот дел од изследувањите, резултатите од изследување сме во очекување. Додека не се собере и последниот резултат, предвидуваме пациентите да бидат хоспитализирани на клиниката. Најчестата симптоматологија беше симптоматологија од дишните патишта. Гушење, кашлење, кивање. Тројца пациенти имавме и со пропратни главоболки и кај еден пациент иритативен гастроинтестинален синдром. Спој во електричната инсталација е најверојатно причината за вчерашниот пожар. Сепак, официјално која е причината се уште не се потврдува. Со оглед на тоа што, како што информираат од МВР и од обвинителството, денеска се уште се прави увидот во пожарените станови. Општина Центар од утрината почна со уривање диви тераси на кафулиња во центарот на градот. Фокусот денеска беше ставен во делот на Дебармал. Од општината објаснуваа дека собствениците не ги почитувале правилата и одстапувале од правилникот за летни тераси. Според најавите треба да се урнат 16 диво изградени тераси. Наместо звукот на апаратот за кафе во овој угостителски објект на улицата Боемска во центарот на Скопје, од рано утрово се слушаше звукот на бормашините и брусалиците. Металната конструкција на овој објект се вадеше со присуство на полицијата. Општина Центар почна со акцијата одстранување на дивите тераси од објектите. Собствениците на објектите реагираа дека за поставувањето на урбаната опрема добиле дозвола и не им е јасно зошто ги уриваат, а притоа не добила решение за уривање на терасата. Од општина Центар објаснуваат, вистина е дека добила дозвола за урбана опрема, но собствениците не ги почетувале правилата и одстапувале од правилникот за летни тераси. Ние немаме против никој да врши било каква дејност, ни угостителска, но треба се почетуваат одредени правила на игра. За жал, неколку пати беа викани на разговор, разговарано е, замолено да се ги отклонат сите недостатоци, но не најдовме на разбирање и веќе од денеска па натака ќе биде една серија на одстранување. Користам оваа прилика без разлика на тоа што неколку пати лично на средби со дел од угостителите сме им објаснувале дека мора да почнат да се ги средат согласно летните тераси или урбаната опрема како што пропишува правилникот, сепак многу мал дел, 2-3% послушале, другите не, сите раат по старо. Најголем број од уривањето на терасите се во центарот на градот, на Боемската улица и во Дебармало. Соседите не сакаа да раскажат во камера за да не се замиреле со газдите на објектите. Велаа дека време било да се тргнат и во градбите, бидејќи не само што биле урзурпирани почниците, туку и тротоарите. Од општина Центар најавија дека денеска треба да се урнат 16 диви тераси.
Јапонскиот министер за економија, трговија и индустрија Јошихиро Секи ја посети фабриката Раде Кончар. Иако нашите две држави се географски доста одалечени, можна е поголема економска соработка, рече министерот Секи. Според него, земјава има голем потенцијал за соработка и нуди можност за јапонски инвестиции. Посетата на јапонскиот министер беше планирана неколку месеци, а од неа очекуваме зголемена соработка на повеќе полиња, истакна директорот на фабриката Горан Антевски. Ние имаме голем дефицит со Јапонија. Ние очекуваме дека ќе се зголеми размената према Европа повеќе, затоа што јапонците тука се дојдени да инвестираат во Македонија за европскиот пазар. АОТС Македонија е организација која постои веќе 20 години и која има испратено во Јапонија околу 200 менеджери до сега, а околу 230 менеджери имаат извршено обуки во Македонија од јапонски експерти. Но кацудо хохо ај матајока стеру дизајн де гозаимас кара. Ано конго кино мо Заефу сишио то ишо ни оучасе о сасе итадајте. Хижори сугурета кигио га ано коно кита Македонија но кунини ва таксан аримас кара. Зехи Нихон кара таксан тошо ште кудасај тој харашо о окагај шимаша. Состе има коко Раде Кончар сама мо кајша о ано мисете итадаки まして非常に日本が取り入れて自ら発展させてきたこの改善のその考え方が非常にこの経営のво културно-информативниот центар се отвори завршната годишна изложба на Академијата за графички веб дизајн на Семос Едукација. Представени се делата на 29 студенти од генерацијата 2018-2019. Студентите од веќе почнаме од веб дизајн. Они работат на три актуелни проекти. Првиот проект е нивното портфолио, вториот проект е замислен клиент, веб страна за замислен клиент, а третиот проект е веб страна која што ќе најдат свој реален клиент и за него ќе изработат веб страната. Тоа ќе го видите кај студентите од веб дизајн, додека студентите од графички дизајн кај нив има малце по-голема и по-широка палета нели на плакати и на дизајни. Тука се работи за дигитални илустрации, за манипулација на фотографија, ребрендирање, дизајн на лого. И тука е карактеристично и за двете програми, што ние работиме многу на проекти за реални клиенти, посебно од обштествено одговорни практики. Во моментов се наоѓаме во салата, каде што може да ја видите изложбата, тематски направена за, во соработка со Црвениот крст на Република Македонија. Ги завршуваме вестите, се гледаме кон крајот на денот во Денот во 5 минути. Пријатна вечер.